Штип во јуни ќе биде домаќин на околу 400 пензионери кои ќе настапат на 22-тите регионални спортски пензионерски надпревари од 7-миот регион. По тој повод, денес во Штип се одржа состанок на кој се избра судии и се утврдија терените на кои ќе се надпреваруваат пензионерите во повеќе спортски дисциплини. На 10 јуни ќе се одржат квалификациските надпревари на кои ќе се утврдат победниците кои ќе настапат на регионалниот надпревар кој оваа година ќе се одржи во Кочани. Нашиот регион е на ниво на Република, седмиот регион, во него учествуваат Струмичко Ново село, Струмица, Радовиш, Штип, Свети Николе и Лозово. Тоа са шест градови кои спаѓаат у седмиот регион на него. Од овие такмичари кои ќе освојат прво место, идат на републичко такмичење. Републичкото такмичење ќе биде на 2 септембар. Во Кочани. Како и секоја година, така и на овогодинешните квалификациски надпревари, пензионерите силите ќе ги одмерат во 9 дисциплини. Дисциплини ќе имаме 9 дисциплини, и тоа стрелање, требаше да ги напоменам, теглење јаже, ѓуле фрлање, пикадо, шах, домино, табла, скок од место, трчање на 80 и 60 метра, и ќе имаме дисциплини до 60 години пензионери и над 60 години пензионери. Минатата година штипските пензионери освоија 10 од 11 можни медали на традиционалните пензионерски спортски игри, и тоа во дисциплините тегнење на јаже, скок од место, трчање на 80 и 100 метри, кошарка, фудбал, шах и табла. Пензионерските спортски игри лани се одржаа во Лозово, а учествуваа 6 дружини од државата.